А во пресрет на петочните, може би финални средби кога станува збор во процесот на решавањето на проблемот со името, знаеме ќе се одржуваат во Виена под покровителство на медиаторот Метион Нимиц. На тамо ќе бидат Никола Димитров и Никос Кодзијас, македонскиот и грчкиот министер на надворешни работи. Сакаме во наредниве минути да направиме еден пресек со цел наједноставно да ви објасниме кои се главните разлики, барем засега од оние познатите помеѓу македонската и грчката страна. Ќе почнеме барем за засега официјалните позиции кои што ги има Грција, а кое што македонската страна не се согласува со нив. Секако тоа е името. Грците сакаат сложено име, преферираат за Горна Македонија. Меѓутоа, тоа што е симптоматично е тоа што Горна Македонија, според нивните барања, треба да биде слеано во еден збор. И на латиница би се пишувало Горна Македонија, меѓутоа англиски или пак некаков друг превод на ово име не би имало. Истиот случај и кај јазикот, тие сакаат македонскиот јазик во иднина да биде означен како горномакедонски јазик, горномакедонски јазик без англиски превод. Исто така што е важно е дека грците бараат ова име да биде ерго омнес, а тие под ерго омнес сваќаат дека тоа треба да биде и за внатрешна, и за надворешна употреба. Тоа секако нужно би повлекло именување на македонскиот устав, нешто што барем за македонската страна не е прифатливо. Што се однесува до опозициите, барем она што ние го знаеме на Република Македонија, за името би се сложили, еве да речеме условно кажано, Горна Македонија, овој термин практично и највеќе се споменуваше и во медиумите. Меѓутоа, со превод со одветен на англиски јазик, односно Апро Македонија, за јазик на кирилица македонски јазик и секако со англиски превод Македонијан. Исто така, македонската страна се противи на промена на уставот, односно името Република Македонија, сакаме да се задржи за внатрешна употреба. Практично, овие се неколку точки кои што двете страни имат најголеми разлики и предпоставките, барем на познавачите се, дека доколку во Виена во петок се направи некаков договор или некаков компромис за овие четири точки, може да се очекува брз прогрес околу преговорите со името и конечно да се стигне до наа толку посакувана цел е Македонија и Грција да го затворат овој повеќе деценски спор.